Се работи за информацијата дека денеска на состанок има една констатација ваша на оставка од Дом и од функцијата пратеник. Можете ли да ни го потврдите тоа и да ни кажете за што станува збор, зошто е оставката? Оставката е од мои лични причини. Се враќам во градот да работам работата и зелената идеологија на терен да се применува. Да. Информациите се дека немате сложување со раководењето на пратеничката. Можете да ни го Тоа си е друга работа. Тоа е сосема друга работа, тоа си се внатрепартиски ова, така да тоа со ова нема врска. Дали можеби вашата оставка е заради тоа што во мај месец годинава бевте тргнат од функцијата потпретседател на Дом, само заради тоа што сакавте да, како што посочија, направите нелегитимна иницијатива за вонреден конгрес во партијата? Значи, како прво, согласно статут беше, тоа нема нелегитимна иницијатива, беше потпишана од соодветен број согласно статут членови на Централен одбор, така да тоа е сосема неточна констатација сега пред малку што ја кажавте и не држи вода. А друго, си има секоја партија проблеми, така да и оваа партија си има проблеми и тоа е тоа. И уште едно прашање, извинете, зошто не одлучивте да останете пратеник независен или па можеби да се приклучите кон некои други? Односно да останете во собранието? Ви кажав, имам некои лични причини поради кои се повлекувам од пратеник и се враќам на место главен инспектор на град Скопје, каде што директно на терен ќе се борам за зелената идеологија.